mnogo meko, obično, kako, majčinsko mleko, ja že tenko, vedna se gine, vika bate baže, ajde odma neka kaže, spirala ta nema, snaga do odredena visina, pogledi na kutijata, rokote izminat, pomina. Те изминат, помина, помина. Ниво 2, се сголемува, но уште е слабо. Дури и за Габриела Сабо, слалом, млечо чоколадо, авокадо коктел, пути крем со гел и дотраен префен, мистика, конец, ритмистика, вашата, твојата, наука е премногу успора. За да ме победите, победиш во ова диаспора, само најсилните обстануваат, а каде застанав? Последните мигови почува да се одбројува. Синтеза, анализа, ниво 3, хидролиза. Разложена со повеќе рими, полиго, сахариди. Лирика, стоп, статистика во нагорна линија, но недоволно смело да се премине тенката црвена линија. Икс 1 и 2, реге зрак продира на попочен пат, изрезбан со графити. Уште треба да јадете пита рими, за да станете Фетмен Сити. Гравирана икона што стои на цит, помолете се на неа, амин. Крајна молитва, покри реча колиба, погледнете во небото, една звезда паѓа. Ниво 4 почува да се раѓа, со звезди е мала голема мечка. Уште еден степен до категорија тешка, сребрна значка и позлатена табакера. Војде здивка, два три шлепера, одисеа и така, 1001 приказна. Обрабен беде механизам, микстура од различни сфери. Плукни па залепи, тоа така не вреви, нели, постепено, со забрзано темпо. Безпрекорна издржност како метеан до новчето, нето маса, чиста тежина, маса, маса што таласа навика, а сепак класика, аеро, динамика во космосот, биокибернетика, а на земјата владе хип-хоп наука, а на земјата владе хип-хоп наука. И на крајот, кога веќе сме до крајот, ниво 5, последно ниво, јато птици во лет, слободно, повеќе нијанси од после толку потемен тон, израз на пете елементи, број 1, сет, скиптар, микрофон, ротација, околу сето поча грамофон, број 2, уметничка галерија, од графити, број 3, 4, подиум за сите бибо поединци, и во самиот финиш, број 5, слободен стил, не станува збор за инерција. Ова е начинот кој води до перфекција. До перфекција. Ниво 1, 2, 3 и ниво 4, па и ниво 5. Нека е од мене, нека е на одмет. Ниво 1, 2, 3 и ниво 4, па и ниво 5. Нека е од мене, нека е на одмет. Да, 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 да. Ниво 1, 2, 3 и ниво 4, па и ниво 5. Нека е од мене, нека е на одмет. Ниво 1, 2, 3 и ниво 4, па и ниво 5. Нека е од мене, нека е на одмет. Да, да, вербал во ефект, презентација на ниво 5. Моја филозофија како гледам, јас на работите, на работите, да. Моја филозофија, а, да, да, мир, мир. Ајде сега готово, крај, чао.